Користиме лозинки секој ден, за е-пошта, социјални мрежи, за онлајн плаќање. Но дали некогаш сте размислувале колку е силна вашата лозинка? Ако вашата лозинка е 123456 или QWERTY, време е да размислите уште еднаш. Овие типови лозинки може многу лесно да се погодат, а хакерите можат да влезат во вашата сметка за неколку секунди. Значи, ако користите едноставна лозинка, време е да ја промените. Силната лозинка е долга, тешко е да се погоди и ја користите само вие. Треба да има најмалку 12 знаци и комбинација од букви, бројки и специјални симболи како извичник или ет. Не користете информации како вашето име или датум на раѓање. Тие се лесни за погодување. И уште една многу важна работа. Обидете се да користите различна лозинка за секоја сметка. На тој начин, ако некој стигне до една од вашите лозинки, нема да има пристап до сите ваши сметки. Ако сте загрижени дека нема да ги запомните сите овие лозинки, лесно е. Користете управувач со лозинки. Тоа е апликација која ги чува сите ваши лозинки безбедно на едно место. Исто така, може да генерира силни лозинки за вас, за да не мора сами да ги смислувате. Сѐ што треба да запомните е една главна лозинка, за да ги отклучите другите. Сакате да бидете уште посигурни? Овозможете двофакторска автентикација. Додава уште еден чекор кога се најавувате. Еднократна шифра што се испраќа до вашиот телефон од услугата што ја користите. На пример, кога ќе се обидете да се најавите на Facebook, освен вашето корисничко име и лозинка, Facebook ќе ви испрати и код на телефонскиот број што сте го навеле. Без тој код нема да можете да се најавите. Значи, дури и ако некој ја има вашата лозинка, тој не може да пристапи до вашата сметка без овој дополнителен чекор. Тоа е едноставен и моќен начин да бидете побезбедни на интернет. Постојат три лесни, но многу безбедни работи што можете да ги направите веднаш. Направете силна лозинка. Користете управувач со лозинки. Овозможете двофакторска автентикација. Тоа е сѐ. Неколку мали промени можат да помогнат да ги задржите вашите сметки и информации безбедни на интернет.